Општините од истокот сакаат проекти, ама не даваат пари. За рамномерен развој должат близу 1,5 милиони денари. Долгот изнесува околу 80% од вкупно предвидените пари за работа на регионот и секоја наредна година е сѐ поголем. Така, за 2011-та, општините на Центарот за развој на Источниот плански регион му должат уште 34.800 денари. За 2012 година долгот е 595.600 денари, а за минатата година 814.000 денари, покажува финансискиот извештај на Центарот. 2013 година беше малку потешка, од аспект на тоа што ни остана како единствен извор на финансирање единиците на локална самоуправа, меѓутоа, Центарот работи на европски проекти. Центарот менаџира европски проекти и секогаш во тие проекти има дел кој што се однесува за покривање на плати и останати трошоци во работењето на Центарот. Според Законот за рамномерен регионален развој, општините се должни секоја година на Центарот да му плаќаат по 10 денари по жител. Зошто дел од општините тоа не го прават? Карвинци, јас кога дојдов како градоначалник, должеше две рати, односно 40.000 денари, према Источнопланскиот регион. Беше проблемот што наследивме задолжена општина, имавме многу долгови, имавме многу отужени. И затоа тешко одиш. Најверојатно е тоа причината и за другите општини што немаат подмирено ратите спрема Центарот. Како приход од општините, Центарот лани добил само 1 милион денари, исто колку што изнесуваат и донациите од странство. Најмногу пари, 7,5 милиони, лани се обезбедени преку проектите за меѓугранична соработка. Инаку, 2013-та Центарот ја заврши со 33 проекти доставени до домашни и меѓународни институции и фондации. 25 од нив се одобрени за реализација или се во фаза на одобрување.